На интересен и невообичаен начин, Сфера Интернешнл почна кампања за подигање на свеста кај младите за младинската невработеност. За оваа цел ја искористија секојдневната навика на битолчани пиењето кафе по кафе баровите низ широк сокак. Имено, дел од младите кои пиеја кафе добија порака со несекојдневна тема на разговор. Од Сфера Интернешнл сметаат дека ваквиот метод придонесува младите луѓе подобро да се запознаат и сближат, да разговараат на теми поврзани со младинското вработување, како да стигнат до посакуваната работа и како да бидат поактивни во општеството каде што живеат. Идејата за оваа кампања доаѓа од проект кој што е финансиран од програмата Erasmus Plus, застапување за вработување на млади, кој што се одржа кај нашите партнери од Интералија во Грција, со учесници од нашата држава, Грција, Италија и Шпанија, односно државите кои што се со највисока стапка на невработеност кај млади. Нашиот тим ја одбра темата «Изгубената надеж на младите за пронаоѓање на посакуваната работа во нашата држава». Ова е првиот чекор од кампањата кој што го организираме сега, односно на тој начин што искористуваме нашата културна интересна културна навика, пиење кафе повеќе пати во денот. Е сега, на овој начин ние додека младите пијат кафе, сакаме да им ставиме порака со интересна или со длабока тема на разговор, со кој што ќе предизвика младите да размислуваат малце околу некои теми и да разговараат меѓусебно, меѓу кои што и темата за младинска невработеност. Од Сфера Интернешнл велат дека инспирација за оваа тема е губењето мотивација кај се поголем број на млади да студираат или да работат на работа соодветна на нивното образование. Чувството како да се заглавени во лавиринт и неискористувањето на нивниот потенцијал предизвикува младите да ја напуштат државата и да одат во развиените европски држави во потрага на подобра иднина. Сакаме младите да бидат повеќе активни, да се вклучуваат во различни проекти и слични активности кои што ќе им придонесат да стекнат вештини и понатаму за да се вработат. Да, ова мислиме да трае повеќе дена и мислиме да стане уште поголемо, да се прошири, па може би во другите градови, меѓу кои што и во Скопје. А како што кажав, ова е само првиот чекор, не имаме и наредни чекори од оваа кампања, кои што ќе нашата таргет група ќе бидат институции, работодавци и слични. Кампањата «Зборувај отворено» ќе продолжи и во наредните денови.